Вечерва престојатото време ќе го посветиме на Текујската битка, која што јас ја најавив пред 3 саботи, дека во некоја догледна иднина ќе ја прочитаме самата битка, самиот опис на битката, во која што после Ахавовата смрт, предизвикана од неговата будалаштина, во 18-та глава, сега се префрламе на 20-та глава од втора книга Летописи, или втората книга на Дневникот. 20-та глава и почнуваме да читаме од првиот стих. Победата на Јосафат над Моавците и Амонците. Втора книга Летописи или втора книга Дневникот, 20 глава, почнуваме да читаме од првиот стих. Потоа Моавците и Амонците, а со нив и некој од земјата Маонска, појдоа во војна против Јосафат. Прво прашање, кои беа Амонците и Моавците, се сеќавате? Да, потомците на Лот од неговите немажени ќерки. Единствените што извекле жива глава од Содом. Но, толку беа расипани од содомската атмосфера, од содомскиот начин на живот, што воопшто не сметаа дека е бил каков проблем прво да го опијанат својот татко, а потоа да легнат со него за да родат негови потомци. И понатаму историјата на овие два народа, значи се родиле два сина од тој блуд, од тој инцест, Моав и Амон. Името на главниот град на денешен Јордан, Аман, потекнува од амонците, од ова име. И тие беа тука, значи, на територијата на денешен Јордан и југоисточниот дел на Сирија. Крвни непријатели со евреите, со израелците. Гледаме во овој случај започнуваат војна против јудејскиот цар Јосафат. Пагани, обожуватели на гадовите Молох и Шемош или Кемош, на кои што им принесувале и деца, човечки деца за жртви. Значи, многу погани, многу расипани народи. А замислете, потомци на Лот. Вториот стих. Дојдоа и му јавија на Јосафат, велејки, против тебе доаѓа големо множество народ од преку море, значи и од море, од Средоземното море, значи од Либан го напаѓаат, и од Едом. Знаете каде е Едом? Едом е на југ, денешен јужен Израел, пустината Негев, кон Црвеното море, кон градот Еилат. И од море, од запад, Јудеја ја напаѓаат, и од југ, од Едом, од сите страни Ѓорги Сардисан, и веќе се во Хацецон Тамара, односно во Енгеди. Знаете каде е Енгеди? Имавте географска карта на крајот од вашите Библии. Во старите Библии имаше географска карта. Пронајдете го дома. Градчето Енгеди. Големо мноштво непријателски пагански војски се собрале, се соединиле за војна против Јудеја и нејзиниот цар Јосафат.
Кој бил ефектот врз Јосафат, кога ја примил оваа вест од своите гласници? Третиот стих вели, Јосафат се уплаши. Се уплаши. Дали е тоа нормална и природна реакција? Се разбира. Сериозно се уплаши, но што направи? Токму тоа. За разлика од Слободан Милошевиќ, кој што веројатно посегна по чаша виски, како што читав на времето, пил виски со живи јајца, скршени живи јајца во вискито помешано и така го пиел. Неверник, незнабожец, се дигнал нато пактот против тебе, а ти без Господ, без вера. Па што? Катастрофа, што друго? Катастрофален пораз, што друго? Но Јосафат во иста ситуација, исто така уплашен, но се го сврта лицето свое и го побара Господа и објави пост во цела Јудеја. Еве како постапува верен цар, праведен цар. Денес дури не може да се замисли вакво нешто. Се сеќавате дека дури асирскиот цар, после проповета на Јона, толку сериозно ја сватил оваа порака. Асирскиот цар објавил пост во цела Ниневија. Денес, дали може да се замислиме такво нешто? Дали може да замислиме на вести да кажат председателот на таа и таа држава ја повикува цела нација на пост и молитва? На било која земја, дали се случува такво нешто денес? Дали читаме, дали случајно, дали на вести, дали на интернет, може случајно некоја таква вест да се прочита? А така може, да. Колку сме навистина отпаднати, отугени од Бога денес во ова последно време. Затоа и вели Господ дека нема да најде вера на земјата. Многу. Се собраа јудејци да молат за помош од Господ. Дојдоа да го молат Господа од сите јудини градови. И застана Јосафат во собранието на јудејците и на ерусалимците во домот Господов пред новиот трем и рече: Господи Боже на предците наши, нели си ти Бог на небото? Ти владееш над сите царства на народите и во Твојата рака е силата и цврстината и никој не може да застане против Тебе. Ова беше, ако се сеќавате, советот на Вагонер. Како треба да стапиме во борба со нашите искушенија. Не мислете колку е големо искушението, значи колку е силен непријателот. Туку веднаш на почеток величајте ја Божијата сила, Божијата големина, неговата надмок. Ако така ги почнуваме нашите молитви, особено благодарејки со благодарност за минатите победи, за минатите искуства со Господа, тогаш по некој време ќе забележиме дека искушението веќе ја загубило половина од својата сила, ако вака ги почнуваме нашите молитви. И стануваат послаби непријатели. Така и Јосафат. И сега во 7 стих ги повторува Божиите дела од минатото. Нели ти, Боже наш,
ги истера жителите на оваа земја пред лицето на твојот народ Израел и му ја даде за секогаш на потомството на Авраам, твојот пријател. Сега се повикува на што? Божјето ветување, дури она ветување дадено на Авраама уште во врска со земјата. Дали Господ ќе дозволи моавците и амонците да го уништат јудејскиот народ и со тоа да го побијат ветувањето што Господ му го дал на Авраам. Тие се населија во неа и ти изградија во неа светилиште за Твоето име, велејки, ако дојде врз нас неволја, меч погубен или помор или глад, ќе застанеме пред овој дом и пред Твоето лице, зашто името Твое е во тој дом и во маките своји, ќе повикаме кон Тебе и Ти ќе не чуеш и ќе не избавиш. Тоа е Соломоновата молитва, точно. Тоа имав намера да го прашам. Значи, Јосафат се повикува сега и на молитвата што Соломон ја кажувал тогаш кога бил посветуван Соломоновиот храм на почеток. И тоа е аргумент плюс во прилог Господ да интервенира, бидејќи се работи за неговите ветувања, се работи за неговиот збор, неговиот даден збор. Елена Вајд вели на едно место, Господ сака да го држиме за збор. Сака да се подпираме на неговите ветувања. Сака да имаме вера во неговите зборови и во неговите ветувања. Но тоа не е нешто што се случува автоматски. Значи, Господ ветил, чим Господ ветил ќе биде. Не, ти треба да покажеш вера во тоа што Господ го ветил, за да биде. Инаку автоматски не бидува. Односно, во најдобар случај, не мора да биде. А гледај, амонците и моавците и жителите на гората Сеир, чии земји не дозволи да ги нападнат израелците кога доаѓаа од египетската земја, па затоа тие ги одмина и не ги сотреа. Значи, сака да каже, не беше до нас, наша грешка, што сега тие од јужна страна, од Едом, не напаѓаат. Тие пак сега ни возвраќаат со лошо, доаѓајќи да не истераат од Твојот посет, што си ни го дал да го наследиме. Повторно се повикува на Божијата своина, не на нашата своина. Значи, земјата не е моја и твоја, како што телото наше не беше моje и твое, туку Божја собственост. Твојот посет, твоја е земјата, твојот посет, нам само си ни го дал, но твој се. 12 стих, Боже наш, суди им ти, твојот посет го напаѓаат. Твоето име, значи твојата чест е ставено под прашање. Суди им ти, зашто ние немаме сила против тоа големо мноштво што не нападнало и не знаеме што да правиме, но очите ни се кон Тебе. Очите ни се свртени кон Тебе. Тука завршува молитвата на Јосафат среде целото тоа национално собрание, можеме да го наречеме. И тука да поставиме едно ново слично прашање на претходното. Дали во парламентот на било која земја во светот, дури и на денешен Израел, во Кнесетот, значи, може да се случи вакво нешто? Дали се случуваат вакви работи? Председателот на државата во националното собрание со представници од целата нација да му се моли на Господа.
среде објавен пост, Господ да интервенира во полза на нацијата. Денес такви работи не гледаме. Ниту слушаме, ниту се случуваат. Сите јудејци стоеја пред лицето Господова и нивните мали деца, жените нивни и синовите нивни. Што значи ова? Значи, кога е нацијата во опасност, возрастите не велат, добро, ние мажите ќе се собереме заедно, ќе постиме, ќе молиме и ќе се молиме на Господа, а децата, нека си играат децата фудбал, нека си играат фудбал, нека си гледаат телевизија, нека си се забавуваат како што тоа го правеле и во мирни времења. Не. Кога е нацијата во опасност, кога е семејството во опасност, сите треба сериозно до најмалите, сериозно да ја сватат опасноста и сите до најмалите деца треба да бидат, уште од мали нозе, значи треба да бидат учени, да се бојат од Господа, но и кога се соочуваат со непријателства, со искушенија, со разни закани, да се надеваат на Господа и од Него да бараат помош. Само кога вакво нешто се случило, а што вели апостол Павле, зошто се запишани сите овие настани во старозаветните книги? И зошто во христијанските Библии го имаме целиот Стар Завет и целата оваа стара, древна историја? За наша поука. За наша поука се сите овие работи запишани и за наша поука ние денес ги повторуваме. Ние денес ги читаме, на тоа се подсетуваме. 14 стих вели тогаш и само тогаш, кога ова се случило предходно, кога целата нација начело со еден верен и богобојазен цар, паднала на колена во пост и молитва, да го бараат лицето Господово, тогаш Духот Господов слезе среде собранието врз Јахазиел, синот на Захарија, синот Бенаев, синот Јеиелов, син Матаниев, левит од Асафовите синови. Скевате, некои од псалмите се Асафови псалми. Колку интересно. Господ, Божиот Дух, Светиот Дух, избрал човек, избрал некој левит. Значи, некој што во тоа време бил квалификуван за свештенство. И нему да му ја објави пораката, што требало да ја објави и за царот, и за целата нација. Значи, стана овој Јахазиел и рече: чујте сите јудејци и жители Јерусалимски и ти, царе Јосафате, вака ви вели Господ ваш, не плашете се и не стравувајте од тоа големо множество, зашто војната не е ваша, туку Божја. Но така Јосафат и се молеше. Излезете утре против нив. Ете, тие ќе се искачуваат по ридот Циц, вие ќе ги најдете на крајот на долината, спрема пустината Јеруел. Овој пат, за разлика од многу други пати, овој пат нема вие да се борите. Но што требало да направат? Излезете. Излези на мегданот. Излези, не се кри. Излезете утре против нив. А потоа, овој пат нема вие да се борите. Застанете, стоите и гледајте го спасението од Господ, што ви се испраќа, Јудо и Јерусалиме. Не плашете се и не стравувајте. Излезете утре против нив и Господ ќе биде со вас.
Колку прекрасно. Зошто денес не се случуваат вакви работи? Зошто изгледа како да нема Господ? Па затоа што луѓето и не ни го бараат. Затоа што нациите не ни веруваат во Него, затоа што не се понизуваат пред Него, затоа што не го бараат лицето Господово. И не ги исполнуваат условите што Господ ги зацртал во својата реч, условите под кои може да се случи Негов одговор и Негова интервенција. Јосафат се поклони со лицето до земја. Може замислиме, знаеме муслиманите како клањаат. Јосафат тоа го направи. И сите јудејци и жители Ерусалимски паднаа пред Господ за да му се поклонат. А левитите од синовите Каатови, оние што единствено беа специализирани да го носат ковчегот, и од синовите Корееви, Корей си загина, како и Датан и Авиран, но нивните потомци, нивните синови продолжија да живеат меѓу народот Божи. Почнаа да го слават Господа Бога Израелов со многу висок глас. Видите, ги обзеде радост само од пораката што Господ им ја дал преку овој левит Јахазиел. Почнаа да го слават Господ. Каде сте виделе некој народ да почне да ја слави победата во некоја битка пред таа да се случи? Почнаа да слават. Битката е утре, тие вечерта пред тоа почнуваат да слават. Зошто? Затоа што ако Господ нешто кажува дека ќе биде, тоа е исто толку добро како да веќе се случило. Толку е цврста, гранитна карпа е Божјата реч. 20 стих не ги кажува оние зборови кои што беа централни за нашето проучување пред 3 недели. Утредента станаа рано и тргнаа кон Текојската пустина. И кога тргнаа, застана Јосафат и рече: чујте ме, јудејци и жители Ерусалимски, верувајте му на Господ вашиот Бог и ќе бидете цврсти. Верувајте им на пророците негови и ќе имате успех. Тоа беше формулата за успех. Ние ја применивме оваа формула пред 2 години. Реков тогаш, дури и многу адвентисти паднаа на искушението со вакцините. Начело со водачите. А слава на Бога, имаше и многу други, и илјадници други, кои што, како и ние, застанавме на Господовата страна по тоа прашање. И тоа беше формулата за успех. Но реков, тоа беше само загревање, со кое што Господ не подготвува за наредните искушенија. После овие зборови, за кои што авторот на книгата Омега рече, овие зборови на Јосафат, треба да бидат врамени, испечатени и да стојат врамени во канцелариите на секој председател на мисија, област, унија, генерална конференција. Овие зборови на Јосафат, оваа формула на успехот. Потоа се посоветува со народот и постави пејачи пред Господа. Значи, наместо трема, наместо воена психоза, последните воени подготовки, овие слават. Поставил и пејачи, кои со свечени облеки, одејки пред војската,
ќе ја слават светоста негова и ќе велат: фалете го Господа, зашто милоста негова е за секогаш. И сега што се случува? Народот начело со Јосафат го обзема победничка еуфорија, а битката се уште не се случила. И каков ефект произведе ова нешто, оваа вера? Каков ефект произведе во таборот на нивните непријатели? И кога почнаа да воскликнуваат и да му пеат славопои, Господ предизвика несогласност меѓу амонците, моавците и жителите на гората Сеир, што ја беа нападнале Јудеја, и тие беа разбиени. Како тоа? Кој ги разбил? Јудејската војска? Не, на јудејците веќе им беше речено дека тие ќе гледаат Сеир. Се совпаѓа турскиот збор со името на гората. Зашто амонците и моавците се кренаа против жителите на гората Сеир, значи сега во таборот на НАТО пактот настана такво несогласување, што едните ги нападнаа другите. Меѓу себе, сојузниците меѓу себе. И почнаа да се истребуваат едни со други. Чудо нешто. И кога јудејците дојдоа на Ридот кај пустината и го видоа она множество, а таму што? Че кога јудејците пристигнале на бојното поле, тие уште не беа пристигнати, кога пристигнаа на бојното поле, што? Видоа трупови испружени по земјата и никој не се беше спасил. Никој, сите, цела армија непријателска, сето тоа огромно множество, што завршило со 0 преживеани. Сите се претворија во трупови изгинати по земјата. Никој не се беше спасил. Дојде Јосафат и народот негов да собираат плен. Еве што била задачата на победниците. Само да дојдат и да го собираат пленот. И најдоа кај нив прилично многу и богатство, и облека, и скапоцени работи, и собраа толку што не можеа да носат. 3 дни собираа плен, толку многу голем беше тој. А на 4-тиот ден се собраа во долината на Благословот, бидејќи таму го благословија Господа, затоа тоа место се вика Емек Бераха, долина на Благословот, и до ден денес. Тогаш сите јудејци и ерусалимците начело со Јосафа тргнаа да се вратат во Ерусалим радосно, зашто Господ им даде победа над непријателите нивни, и дојдоа во Ерусалим со харфи, лири и труби пред домот Господов. И страв Божји навлезе кај сите царства земни, кога слушнаа дека сам Господ војувал против непријателите на Израел, и царството Јосафатово се упокои, Господ му даде мир од сите страни. Колку славна победа! Победа затоа што народот начело со царот се понизил пред Господа, затоа што го побараа лицето Господово, затоа што се надеваа на Господа, затоа што ја возвеличија неговата сила, се повикаа на неговите поранешни ветувања, на неговите поранешни објавени зборови, се повикаа на неговите поранешни победи. Но, за жал, ова не било случај секогаш во историјата на Израел. Зошто ова не се случило кога Навуходоносор ја нападна Јудеја? Зошто ова не се случило за време на римската опсада на Ерусалим? После Христа. Зошто многу често во историјата, не само на еврејскиот, многу често во историјата на христијански народи имало повеќе порази и проклетства? Зашто турците им беше дадено толку
брзо и толку многу да напредуваат и да завладеат со големи површини од европските христијански територии. Зошто? Затоа што оваа вера на Јосафат не беше присутна кај нашите предци, ниту кај нашите цареви, ниту кај нашите свештеници. Оваа вера на Јосафат не беше присутна како и во отпаднатиот Израел во времето на Навуходоносор или во времето на римската окупација. Но и овие малку бисери, овие ретки исклучителни моменти кога Господ навистина интервенирал во полза на својот народ, да ни послужат за пример, да не се обесхрабриме, затоа што непријателот е силен и изгледа надмокен, бидејќи спореден со Божјата сила е нула, помножен со нула. И се што од нас се бара е ние да останеме верни на Господа, ние да се надеваме на Него, ние да го повикаме во пост и молитва Неговото име. Ние да ги исполниме условите што Тој ги поставил, за да се открие Неговата слава, за да се случи Неговата интервенција и Неговата победа. Нека му е фала и слава вечно. Амин.